Лебот и белите пецива би можеле да поскапат до 10%. Штипските пекари велат дека засега цените остануваат непроменети, бидејќи имаат брашно за околу две недели. Тие се надеваат дека ситуацијата со цената на нафтата ќе се стабилизира, со цел да не се оптовари дополнително буџетот на граѓаните. Откако ќе се потрошат залихите, велат дека ќе направат пресметки дали ќе има покачување, но според нив не се очекува драстичен раст на цената на лебот и белите пецива. Моментално, значи, сега за сега нема да има покачување, бидејќи ние имаме залиха. Кога ќе ја потрошиме залихата, треба да искалкулираме и да видиме како и колку ќе се покачи. Меѓутоа, моментално се надевам дека ситуацијата ќе се смири. Еве, според последните вести се очекува и пад на берзата на нафтата, на цената зборам. Така да, ќе видиме. Сега за сега, значи, имаме за околу две недели залиха, потоа ќе одлучуваме како ќе биде и што ќе биде, колку ќе се покачи. Се надевам дека ќе се смири ситуацијата и дека нема да дојде до некое драстично покачување на цената на основниот производ лебот, а со тоа и на другите производи, како што се пецивата, бурекот, лиснатите и така натаму. Николчо Малинов вели ако има второ покачување на нафтата, тогаш би можело цената на лебот и белите пецива да има покачување. Сепак тој останува оптимист дека ситуацијата ќе се стабилизира. Па со оглед на нашата економска ситуација во земјата, не би требало да има некое си драстично покачување, бидејќи сите производи досега се покачија, ние со пекарските производи и основниот производ лебот не го покачивме, се со цел, нели, да влијаеме на буџетот на граѓаните, на домашниот буџет. Ќе видиме, се надевам, нема да биде тоа драстично покачување, јас барем зборам за нашата пекара, некои 5 до 10% можно е, меѓутоа, како што реков, ќе видиме колку ќе биде покачувањето на нафтата, бидејќи ова е прво покачување, дали ќе има ново покачување или ќе се стабилизира ситуацијата, значи, за тоа потоа. Инаку лебот во Штип се продава по цена од околу 30 денари во зависност од грамажата и квалитетот. Поскап е интегралниот леб или лебот со јаткасти плодови.